Општина Гостивар повторно остана без надлежности во областта на образованието. Градоначалникот Арбен Таравари во наредните 9 месеци ќе нема право да именува и разрешува директори во основните и средните училишта. Ингеренциите за ваквите одлуки ќе ги има Министерството за образование. Таравари преку својот Facebook профил истакна дека одлуката е политичка, затоа што тој и општината немаат направено никакви пропусти во областта на образованието. Оваа одлука дојде од централната власт, тоест од партиите ДУИ и СДСМ, иако верувам дека вторава нема голема улога во одлукава. Морам да истакнам дека од страна на нашата општина и покрај лошите услови нема никаква повреда која води кон ваква флагрантна одлука. По погребните обреди, едва неколку дена по смртта на 15 лица како последица на сообраќајна несреќа, владата не се занимава со итна потрага на случајот, туку му задава уште еден удар на Гостивар. Од Министерството за образование преку писмено сообщение реагираа дека Таравари, наместо да ги објасни на јавноста неговите десви активности спротивни на законот, се занимава со дезинформации и спекулации и злоупотреба на трагични настани. Вистината е една, а тоа е дека надлежниот инспекторат утврдил низа неправилности, како разрешување на директори без процедури предвидени со закон и назначување на нови, кои не ги исполнувале условите и критериумите за овие позиции. Исто така се констатира состојби кога одредени директори беа разрешени дури во два наврата од страна на градоначалникот и тоа првпат без да се почитува постапката и по забелешките на инспекторатот. Господинот Таравари ги врати на должност за истите да ги разреши по 6 дена без почитување на постапката. По првото разрешување на директорите, инспекторатот утврди дека се именувани директори кои не ги исполнуваат условите согласно законот. Истите лица кои што не ги исполнувале условите биле повторно именувани како директори, дури и по второто разрешување на законски избраните директори. Се вели во писменото сообщение на Министерството за образование. Таравари побара лично премиерот Зоран Заев да го разгледа целиот случај, затоа што, како што посочи, не сакал да верува дека е запознаен со истиот. Во спротивно со право можам да верувам дека владата со господинот премиер има стратегија за понижување на нашиот град, додава првиот човек на Гостивар. И лани во февруари владата му ги одзеде ингеренциите на Таравари во областта на образованието. Овие надлежности му беа вратени за 9 месеци, пошто општината веднаш започна да разрешува директори поставени од Министерството за образование и да назначува своји луѓе на овие функции.